Само 1200 здравствени работници се вакцинирани во последните неколку месеци откако беше прогласена епидемија на морбили. Ова е многу мал процент со оглед на вкупниот број од околу 20.000 бели мантили во земјава. Од Институтот за јавно здравје велат дека препораките важат и за лекарите, а освен тоа, за вакцинација на медицинскиот персонал одамна има и наредба од надлежните, што мора да се почитува. Државниот санитарен здравствен инспекторат даде наредба дека сите од 72 година родени па наваму до 2019 лица кои не се вакцинирани, непотполно вакцинирани или немаат евиденција, а треба да се вакцинираат. 1200 лица досега медицински персонал се вакцинирани во кампањата, ќе ја речам кампања на ургентно вакцинирање на здравствените работници. За да бидат заштитени и лекарите, но и пациентите. Клучна е имунизацијата првенствено на медицинските работници, бидејќи тие се во постојан контакт со луѓе на кои им е потребна здравствена помош. Ова заразно заболување веќе стави клуч на врата на хируршкото оделение во Струшката болница. Колку има здравствени работници со бели мантили во државата, кои што се подлежни, заради тоа што некои од нив се уште не ја сваќаат потребата дека ургентно мора да се вакцинираат заради тоа што доаѓаат секојдневно во контакт со оние кои што се заболени и кои што на тој начин ја шират инфекцијата. До сега со морбили се заразија 200 здравствени работници. За сега не е познато колку од медицинскиот персонал требало да се вакцинира, ниту пак дали лекари и сестри одбивале да примат вакцина. Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат не дадоа детали. Се уште траела вакцинацијата и допрва ќе се собирале податоци за тоа колку се имунизирани и дали останатите приложиле доказ дека не им е потребна вакцина. На сите директори на болниците им се заканува казна доколку не постапиле по наредбата на Министерството за здравство за вакцинација на вработениот медицински персонал.